Почитувани, јас ќе се осврнам само на еден сегмент од оваа точка, тоа се монтажните катни гаражи во клинички центар. Клинички центар како проблем се јавува задниве 30 години и тоа е нешто слично како што го разговаравме овдека и претходно Сусје, проблем кој што настанал затоа што градот се развил околу него, а не затоа што бил првично лошо испланира. Дислокација за клиничкиот центар е нешто што се заговара барем 20 на години, ако не и повеќе. Меѓутоа, таква една дислокација во ниеден случај не би траела помалку од 20 години. Дури утре да почнеме со градба на нов клинички центар, ќе треба 20 години дека сите капацитети да се префрлат од едно на друго место. Понатаму самиот клинички центар нормално дека нема да остане празно место и да биде некое место кое што ќе биде за урбано развивање во форма на стамбено-деловни простори, туку најверојатно би останал како универзитетски кампус со некои помали клиники кои што би останале да ги вршат истите функции. Со сегашната површина која што ја зафаќа клиничкиот центар, јас работам со факти и со бројки, тие 250.000 квадрати кои што ги имаат потреба од паркирање за од помеѓу 2850 и 3120 возила, значи да земеме некоја средна бројка од 3000 паркинг места кои што се реално потребни. Во моментов располага со 600 до 800 со оние диви паркинзи што се јавуваат внатре. Овие плюс 500 паркинзи со монтажна катна гаража практично ќе биде само фластер решение, како што и повеќето обично адхок се и носат, а нема да представува трајно решение во форма на катна гаража која што би била изведена од цврста градба. Потребата од таква катна гаража никогаш не би ни исчезнала, ако земеме да разборуваме дека ќе се сели клинички центар, дури да е такво нешто, самиот таков објект би останал во функција и понатаму, дури таму да има и парковско зеленило, дури да биде кампус или било што да се направи, дури самиот објект би можел да се пренамени. Во смисла на буџет, таков еден објект кој што би можел да се изгради за да задоволи 3000 паркинг места, би чинал околу 18 милиони евра. Ако земеме дека еден час паркирање да чини 30 денари и дека капацитетот ќе биде 30% само, ние на месечно ниво би имале околу 360.000 евра приход од таков еден објект. Што значи дека за 4 до 5 години би се вратила инвестицијата, а ако имаме во предвид дека 20 години не би можеле да го тргнеме клинички центар од таму, би останале минимум уште 15 години во кој што би генерирал профит и тој би изнесувал отприлика од нашиот половина буџет годишен на град Скопје, односно само еден таков објект би завршил со тие дополнителни 15 години да генерира уште 60 милиони евра. Практично на тој начин градот би можел да си го полни буџетот и да решава дел од проблемите кои што ни се наследени од порано, а да ги решаваме со нешто што би можело да генерира приходи и во иднина. Дали ќе се пренамени, дали после би можело тоа да се да остане во функција е ирелевантно, а сепак сметам дека би можело и 40 и повеќе години да функционира како такво. Така што сметам дека сегашно ова решение што се работи за монтажни катни гаражи ќе биде сиромавиот плаќа 2 пати, односно дека ќе се инвестира, некако конкретно значително подобрување нема да видиме и само повторно ќе имаме фрлање на буџетски пари во ветер, наместо да имаме едно навистина точно и практично решение за град Скопје и граѓаните на град Скопје. Драго ми е што се слагаме за некои работи со градоначалникот и сепак зборуваме пак за исто. Меѓутоа, би сакал да го потенцирам овој момент. Ако кажеме дека има одредена потреба, тоа произлегува од правилници и кои што се искуствено донесени и токму поради површината која што имаме таму, се потребни тие 3000 паркинг места кои што ви кажувам, а не 500 како што сега би добиле. Чисто за споредба, што сакам да кажам каде се разликуваме. Имаме автомобил, на автомобилот треба да има 4 тркала за да се движи. Така, ние имаме сега едно, ние велиме ајде да ставиме уште едно, може да се придвижи. Не, реално ни се потребни 4. Така да, затоа ја карикирам ова ситуација, меѓутоа на вистина не сега имаме на трупчиња. Зборот ми беше дека ако земеме да ги проектираме тие средства кои што ги имате издвоено за тие 500 паркинг места како монтажни гаражи, така,
и ги проектираме на реалната потреба, повторно се доближуваме до сумата од 15-16 милиони евра, значи доаѓаме до сума која што реално градот би требало да ја одвои. Сега, вие говорите, значи нема инвестирање во дополнителна вентилација, имаме само електрични инсталации за осветлување, значи и некоја ситна автоматика, и практично веќе и таа се гради за помалку од една година. Во тој габарит, значи изведбата и со добро планирање би можела да се изведе и многу побрзо, со што се отвара токму оној простор кој што го кажувам да почне да генерира пари за градот за поголем временски период. Обично политичарите сакаат да гледаат во периоди на мандати, тоа се 4 или 8 години. Јас себе си, иако сум условно дел од Советот, не се гледам како политичар и сакам да гледам многу подолгорочно на работите. Ви благодарам.